Да нема шпекулации, да нема шпекулации, точно е, ми се вжешти телефонот од сабајле, големи жешчињи го опфатија мојот телефон. Не сакам повеќе да ми се јавуваат луѓето, затоа ќе ја прекинам оваа агонија и ќе кажам, точно е, од мене побара СДС-то да го спасам по секоја цена. Точно е дека му се обратив на мојот претпоставен Владимир Владимировиќ, како негов агент, секретниот агент Путина Куров, се обратив на него и точно е дека има две телеграми, првата што ја прати Владе кон на СДС, како план за нивно избавување, да не стаат клуч на врата, и втората е, точно и тоа е телеграмата која што подоцна СДС ја испрати на Путин. А клучот за, во тој план, клучниот играч сум, нели, клучниот играч е Куров, тоест јас, тајниот агент Куров. Па еве, прво ќе ви ја прочитам телеграмата која што ја прати Владе на СДС, вели вака: Не толку драги македонски социјалдемократи, знам во какви говна сте, говна до гуша, уште малку ќе се удавите у тие говна, но само благодарение на Куров, тоест на мојот таен агент Куров, кој што вие добро го познавате, добро ви е познат, нели, од македонската јавност, само поради негова молба, затоа што многу ве сака, многу ве почитува, не може да издржи без вас, не може да го свари фактот дека може да пропаднете како партија од политичката сцена во Македонија, затоа решив да ви помогнам да опстоите. Еве го, впрочем, мојот план. Прво што треба да направите е тоа дека откако ќе ви го пратам Куров, треба да го примите Куров во вашето седиште и да седнете со Куров и тој да го представи планот за ваше спасување. Толку од мене, знам дека вие мене не ме поднесувавте, гледавте во мене ѓавол, сите во Македонија додека бевте на власт ги плашевте со мене, но ете, само поради љубовта која што Куров ја изразува кон вас, ја има кон вас, мислам на мојот агент Куров, спремен сум да ви помогнам за да се избавите од говната во кои што сега пливате. И грбно, и пеперутка, и краул, во сите можни, овај, дисциплини. Вечно најдобар, вечно најголем, не толку ваш, колку што на македонците, претседателот на Руската Федерација Владимир Владимировиќ Путин. Тоа е телеграмата која што Путин ја прати до СДС, а еве го одговорот кој што стигна од, кој што го доби Путин, кој што ми го препрати мене, од СДС. Значи, генерално тие се сложни да им помогнам. Па еве да ви ја прочитам кратко оваа телеграма која што дојде од нив. Владимир Владимировиќ, спасителу наш, со радост го примивме Куров. Со Куров разменивме зборови на заедничко, овај, задоволство. Го поддржавме Куров во неговата намера да ни помогне да испливаме од говната во кој што сега пливаме. Набројуваа тука грбно, пеперутка, делфин, краул, сите можни дисциплини, кучешки, исто е наведено тука дека и, овај, кучешки, овај, пливаат. И се надеваме со Куров дека ќе имаме посветла иднина. Куров е наш и ние сме Курови. Вака малце го ја завршиле телеграмата, малце во во социјалистички, да не кажам, комунистички стил, што е и логично да се претпостави ако се земе во предвид, нели, кое е потеклото на оваа партија и од што таа всушност се создаде во почетокот на бурните 90-ти. Значи, единствениот спас за вас, СДС, е ако го повикате Куров, ако е вистина ова што го пишувате во телеграмава, и ако конкретно му понудите на Куров претседателско место во вашата партија, тогаш со Куров сигурно ќе се извлечете, и не само што ќе се извлечете, туку со помош на Куров можете и да доживеете радосни, светли моменти во иднина и едноставно треба да разберете. Без Куров за вас нема иднина. Заборавете на Филипче, на тие Милипче, Деспотовски, Меспотовски. Само со Куров. Куров е лек за вас. Благодарам.